дека од изведените докази судот ја утврди кривичната одговорност на обвинетиот Бојан Ивановски, кој бил вмешан во комплексен начин на сторување на предметот на кривично дело опишано во точка 1 од диспозитивот на пресудата, прибавувајќи голема сума на пари од сведоците Ана и Оце Камчеви, кои парични средства потоа ги пуштил во легалниот тек, сторувајќи кривично дело перење пари и прибавил мебел, облека и обувки од познати модни дизајнери. Судот ваквата одлука за конфискација ја заснова и врз домашните прописи, Страсбуршката конвенција, Венската конвенција, како и врз основа на советите на Манавил и Греко, кои се делотворни како помош на Република Северна Македонија во борбата против криминалните дела, како и согласно важечката максима никој не може да се збогати од чинење на кривични дела. Со оглед на наведеното, конфискацијата на наведените парични средства како и предмети е нужна и потребна за задоволување на вредностите на правото и правичност на кои се заснова едно демократско општество. Судот по службена должност одлучи од обвинетата Качица Јанена да се конфискува непосредната и посредната имотна корист прибавена со кривичното дело во износ од 50.000 евра, денарска противвредност од 3 075 000 динари, стекнати со сторување на кривичното дело злоупотреба на службената положба и овластување од член 353, став 3, во врска со став 1 од Кривичниот законик, имајќи го во предвид погоре наведеното.